Здраво. Здраво, дали си ти тој фотограф што снима за на YouTube? Да, за Pop Photo MK. Дали може да ни покажеш што имаш во твојата торба на одмор? Па да, можам да ја покажам. Имам нормално пешкирза на плажа. Имам резервни бермуди, чисти гачи, наочари за сонце, за оваа торба правимо? Не за таа торба, за торбата што ни треба за да направиме добри слики кога сме на одмор. Мислиш за оваа торба? Да. За да знаете ти и тие што го гледаат ова видео што имам во оваа торба, продолжите да гледате, кликнете еден subscribe и уживајте. Може да видите, интересот е голем, почна да се собираат луѓето за да се дознае што имам јас во оваа торбичка. Сега ќе почнам да ви покажам што све имам во неа. Како прво е микрофонот со штипка, следно е приемникот со USB-C конекција и самата буба која што сакам многу често да ја користам бидејќи ми е поелегантно. Да не ги забравиме на крај слушалките со USB-C кои што ги користам за проверка на снимениот материјал. Двете работи, и слушалките и микрофонот со USB-C конекција што ги прават доста компатибилни. Следна работа е напојувањето. Користам еден power bank од IKEA со два приклучоци за USB, брз полнач за мојот телефон и кабел од 3 метра. Користам две светла, едно е малото еднобојно, односно со дневна светлина, другото е поголемо, кое што е мултиколорно. Малото има штипка, со чија што помош може да го закачам на мобилниот или на гимбалот. Поголемото светло, кој што го има цел спектар на боја и ми помага да направам различни ефекти кога фотографирам нешто. Меѓутоа најмногу го користам како бело светло. Може да го закачам на разни држачи или на него може да закачам микрофони и други помошни работи, што го прави доста практично. И за крај замазните видеа е задолжен гимбалот од DJI и неговиот мал статив. За секој случај секогаш со мене носам и држач за мобилен за на статив, бидејќи некогаш знаат батериите на самиот гимбал да се испразнат или да биде незгодно да го вадите големиот гимбал. А сега продолжуваме за секоја група детално. Нормално, без вашиот мобилен ништо не правите. Модерните мобилни телефони нудат многу опции, многу квалитетно видео и фотографии кога има добро светло. Некои од поскапите дури во послаби светлосни услови нудат многу добри фотографии. Една од битните работи кај сите видеа кои што јас ги гледам ми е звукот да биде добар. Ако блогерот или креаторот на видео користи микрофонот самиот мобилен, например ако е на поголема далечина од мобилниот. Како што сите знаат што го гледале Game of Thrones, се наоѓаме на првата контрола на слетување, тука ги слетувале и ги полетувале змаевите. Како што сите знаат што го гледале Game of Thrones, се наоѓаме на првата контрола на слетување, тука ги слетувале и ги полетувале змаевите. Со овој муавет, кој што не знам дали е точен, сакам да ви покажам што значи да имате микрофон и да немате микрофон. Снимене во исто време од иста позиција со два мобилни телефона. Овој микрофон одговара и на мобилните од Apple и на сите оние други Android, бидејќи USB-C стана норма за сите мобилни телефони. Овој микрофон е многу добар, бидејќи кога ќе го поставите на вашиот мобилен телефон, тој е во продолжение и може многу лесно да го избалансирате на вашиот гимбал доколку имате, но и ако немате, нема потреба, многу лесно се држи и не ви пречи при снимањето. Ова е микрофонот кој што работи на штипка, меѓутоа има и приклучок за надвршен микрофон, односно буба. Сакам да користам буба, бидејќи ако го поставам овој микрофон на кошулата, тој може да виси, да се мести на друга страна, а со помош на бубата може да го наместиме елегантно кон мојата уста и целото аудио снимање да биде како што треба. И квалитетот на аудио звукот да не го изнервира никого, него ли да продолжи да ве слуша и да ве гледа. Ако учествувате двајца во влоговите што ги правите или сакате да правите интервјуа на некои интересни луѓе, тогаш може да ја купите верзијата со два микрофона со буби и еден приемник. На тој начин вие може да направите интервју било каде на било кого со вашиот мобилен телефон, а квалитетот на тонот да биде врвен. Тоа би било за микрофоните. За да бидете сигурни дека тоа што сте го снимиле е со добар тон, бидејќи некогаш може ветрот
да не го слушнете кога го прислушувате на телефона аудиото, користите слушалки на кабел. Со помош на слушалките на кабел ќе бидете сигурни во тоа што го слушате, бидејќи Bluetooth конекцијата некогаш знае да прави проблем, да се губи, батериите да ви се испразнат на вашите слушалки и може да се случи да видите дека имате проблем со тонот од кога сте седнале пред вашиот компјутер, што во поголемиот дел од случаевите е веќе касно. Затоа слушалки со кабел за контрола на тонот. Многу битна работа е да имате една power bank со чијашто помош доколку останете без батерија, ќе може лесно да го наполните било кој ваш уред, мобилниот, светлото или гимбалот и нема да ви се случи да снемате батерија баш на најинтересното место од вашиот одмор. Бидејќи најдобрите работи се случуваат навечер, а навечер батеријата од телефонот ни е празна. Сега, освен брзиот полнач кој што е од мојот мобилен, јас имам и USB-C кабел кој што е долг 3 метра и овозможува поголеми амперажи да поминуваат низ него, значи немој да купувате ефтини USB-C кабли, може да направите пожар, нема да ви бркаат работа, бидејќи сите овие уреди што ги користам јас се гладни за струја. Ова светло е многу добро светло, иако вака изгледа мало, многу е јако и што е многу интересно е full color. Може да ви ги репродуцира било кои бои, може да симулира разни ефекти, кои што при снимање на видео, освен ако не сме на некоја забава, не е толку битно. Меѓутоа, мене многу ми се допаѓа што има 5500 келвина, нема никаква промена на светлото во однос на сончевата светлина и јас можам да ги комбинирам. Има и дифузер со него. Значи овие доколку носите наочари, овие ситни диоди нема да се рефлектираат во него, него ли ќе биде како една убава квадратна коцка. Користи USB-C за полнење, што значи целата моја опрема е унифицирана, можам со исто кабелче да го полнам било кој уред што го користам јас и благодарение на неговиот додаток тука можам да го вметнам во местото за блиц на моите камери и апарати или во држачот за мобилен телефон што има cold shoe, што би се рекло, или ладна кондура на македонски. Бидејќи за овој го имам заборавено држачот, само ќе ви покажам која е разликата со светло и без светло. Драги гледачи, се наоѓаме на прекрасното Јадранско море, каде што уживавме во прекрасната клима со дожд и сонце и баце го изгорев носот. И како што може да видите, има доста разлика со светло и без светло. За да бидат вашите фотографии на храна поразлични од сите други, може да го користите ова светло. Не мора да биде на најако, со што ќе му дадете различен нагол, ќе ги разбиете темните сенки и ќе внесете живот во храната што фотографирате. Значи, ова светло може да користите освен за вашите портрети и за фотографирање на храна. Освен ова светло, јас имам и уште едно помало светло, кое што со помош на штипка можам да го закачам на мобилниот и да го користам на гимбалот и ве осветлува директно вас и вашето лице. Можете да видите разликата кога светлото е исклучено. Целиот сум ја некако заматен. Сега овдека е светлото ставено на 100% снага, но не се двоја многу од позадината. Може да видите дека светлото е добро. Гледачите на Pop Photo MK сигурно се сеќаваат на DJ Osmo Mobile 2 пред повеќе години, кој што ја многу го користев за снимање на видеа со мојот мобилен телефон. Ова е верзијата DJ Osmo Mobile 6, кој што е понапредна верзија од тој гимбал. DJ направи држачот за мобилен да може да се вади од самиот гимбал и вака да го залепувате со магнет. Бидејќи мобилните телефони станаа поголеми и потешки, така и моторите на овој гимбал се појаки за да може полесно да ги држат во контрола телефоните. И како што може да видите, приемникот за микрофонот воопшто не му пречи на телефонот и на гимбалот и може да го користите во вертикални и во хоризонтални видеа.
Со негова помош може да правите многу поинтересни видеа, може да ставите да ве прати, можете да правите таймлапсови. Видеата во движење се помазни. Ескадрилата на храбрите војници оди под зидините на Џон Строу. Сноу. Тука доаѓа храбрите борци од северната земја на одмор да се капат. Кај овој гимбал е многу интересно тоа што они направија телескоп. Со помош на телескопската рачка на овој гимбал, вие можете да покажете повеќе од околината. Што све се случува на площадот, на пјацата Дубровник тука, каде што купувале патлиџани свештениците за да ја тепаат принцезата. Како си каше биве принцезата? Нери. Таа што ја тепа со патлиџани. Како? Cersei. Значи продолжува нашата тура со Game of Thrones. Да опфатите повеќе од пријателите со кои што се сликате и снимате. Џон Строу. Сноу. Се разминуваме. И како што може да видите, ова е крајот на нашето видео со кое што сакав да ви помогнам како да одберете опремата со чија помош вие ќе ги решите проблемите со кои што сте се соочиле или ќе се соочите во иднина на вашите одмори. Инвестирате во добар микрофон, мислам дека тоа е едно од најбитните работи за вашата содржина да биде гледлива и интересна за сите гледачи. Кликнете еден subscribe, продолжите да не следите, бидејќи на овој канал и ќе правиме нови видеа поврзани со фотографијата и видеата и опремата што ја користиме за нив. Чао! Драги гледачи, се наоѓаме на прехранското... Драги гледачи, се наоѓаме на прехранското... Драги гледачи, се наоѓаме на прекрасното Јадранско море.